По повод неделата на имунизација која што се одбележува во месец април, невладината организација КХМ од Делчево и општината Пехчево доделија хигиенски пакети на 19 семејства чии што деца се родени во периодот од април 2013 до април 2014 година. За децата е секоја помош добре дошла. Јас сум задоволна, па са за други не знам. Ако нешто притреба, тука е градоначалникот, може да го попитам и Па до сега не сме ги користили, ама за напред ќе ги искористиме. Да, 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 сега слушнав од вас. Дека имаме бенефиции за заштита на мајки и деца. Акцијата, знаете, беше одложена заради изборите, односно да не дојде до недоумица зошто се доделуваат овие пакети, и ние сме пред се сериозно благодарни на партиципативноста и разбирањето на градоначалникот на општина Пехчево, што оваа акција ја спроведува и во самиот град Пехчево и во останатите села. На тој начин оваа акција добија инклузивен карактер, со што, значи, не ги делиме децата на Роми, Македонци и Турци, туку на деца како иднина на нашето општество, столб на нашето општество. Со задоцнување е оваа акција од причина поради изборите. Еве, сега ја спроведовме, значи го поддржуваме имунизацијата, затоа што здравјето е пред се за сите. Ние на секој новородено, како општина, имаме одлука на совет и даваме по 3000 денара после на секој новородено дете. Заедно со претставници од КХМ, општина Пехчево, педијатар и медицинска сестра, пакетите ги додели градоначалникот на општина Пехчево Игор Поповски. Во рамките на разговорите беше нагласено дека ваквата соработка меѓу нив ќе продолжи и во наредните години.